Номадскиот начин на живот, тоа човек да не биде врзан за одредена локација, да талка и да не се грижи каде ќе прилегне кога ќе зајде сонцето, е чест мотив во популарната култура. Таа знае да го романтизира бездомништвото како принцип на врвна слобода. Иако тоа навистина може да биде свесен избор на поединци, причините за бездомништвото најчесто се болни, а самиот бездомнички живот полн со предизвици. Во оваа епизода од подкастот Обични луѓе, својата животна приказна ја раскажува Дауд Тајер, некогашен семеен човек и коосновач на успешна компанија за електроматеријали. Денес тој е бездомник кој од дом има само една импровизирана гаража. Со него разговараше Александра Ристовски, повеќе од 20 години вработена во Црвениот крст на град Скопје. Значи, моето име е Дауд, презимето Тајер. Роден сум пред 61 година во Скопје, како четврто дете. Предходниот, значи, имам една сестра и еден брат, и еден почнал брат, кој почнал на самиот породен. Уште како мал, така како што се сетјавам, значи, од тоа што може да се сетјавам, на моите 6-7 години ме запишаа во школа и пошто бев како љубимец на мајка, како најмал, како најмал сум, и она ми стави паша на мајка, така ме нарече, и од тогаш ми стави еден прекар паша. Се ми викаат паша, а не, ошто сум имал некога шпар или ова, значи паша ми стави од мајка. Роден сум во Бутел 1, односно држав Монце, ли живеев, роден сум таму, таму сум роден, Бутел 1. Предходно беше село Бутел, па после, кога беше земјотежот, не пребација, направија некои бараки и тамо татко ми му дадоа барака и тамо живееме. Значи, сестра ми, брат ми, јас и родителите. Извесно време така учев школа, беше добро, меѓутоа, околу го заврши тоа основно за школа, јас беше почнав така, бе многу темпераментен, со чепти мамо, чепти тамо, така да не бе баш примерен. Не бе примерен. Дојде времето, нели, заврши тоа основното училиште. Почнав да свирам гитара, така на мои 16 години, 15 години, кога средна школа кога почнав и гитара. А во која школа се запиша средно? Се запиша во Коце Метале. Во средното училиште Дауд се покажал како капацитет. Го завршил за 3 години, а потоа се запишал и завршил и Вишо трговско школа. На 16 години веќе го имал првото вработување. Истовремено свирал гитара во културно-уметничкото друштво Коста Абрашевич и со него ја прошетал цела Европа и Америка. Со гитарата в рака ја запознал и жена си. Познавата ја запознав, свирејќи гитара на една игранка во Железара. Значи, свирејќи гитара и така, да се запознавме. Веројатно беше љубов на прв поглед, тоа се запознавме. И не беше многу долго врската, така, година дена може се пред брак. И после се... Како се викаше там? Ифета. Ифета. Ифета се викаше и... Што знам, да кажа дека не може да прежалам, што направи огромна грешка. Моја е кривицата што, што дојде до развод на брак. Значи, моја е кривицата. Имам две ќерки. Со Ифета, така? Со Ифета, да, две ќерки. Не комуницирам со нив, затоа што... Со двете? Со двете, да. Така, многу беа револтирани од она што јас го направил. Она што го направил е што почнал врска со комшивката, која и го открила тоа на жена му. Ова се случило по 15-ти на години брак, кога тој веќе имал развиен бизнис, две керки тинејџерки и собствена куќа во која се живеело добро. Па јас сум основач на Електроелемент, сега што ова за јас сум основач на него. После кога почнав, значи бев научен на многу пари. На многу пари. После известно време има пријател кој работеше во казино, работеше во казино. Мене фирма ми постоеше како Мери Импорт, беше мојата фирма. Имав добар пријател кој работеше директор во казино. И ми рече: "Слушај, дојди ако сакаш многу пари." Кој не сака пари? Добро ми дојде, значи заработуваме во казиното во Мрдаја. Значи заработуваме на дневно ниво по 10 до 20 000 долари. Заработувавте ли коцкавте? Заработувавме. Затоа што он беше директор и ја бев под него. Добро. Значи вие не коцкавте, туку вие го работевте казиното. Да, ако
што се дешава. Значи правиме огромни пари за година дена, значи правиме многу големи пари за него. Е што, све иде добро работа до каде да е судирне интерес. Значи една за една цифра се работи со около 200.000 долари, не се спогодиме со него. Он сакаше повеќе, ја сака повеќе, така да не се спогодиме и се распори работата. Меѓутоа и оди веќе пари, ема пари. Е сега што се работи? Значи човек кој има пари, увек има други, така да ги заражам, моќници, мафијаци, кои гледаат како да ги земат парите. На еден начин ме навлеко на коцката, почвам да играм јас. Јас викам, сега знам како да играм. Кога почвам да играм казино, а фирмата се уште ме работи, значи иде електроматериали до ваѓа, си работи со фирмата. Е сега знам, че на многу пари, на луѓе живот по хотели, по ова, по она. Ова беше све додека бе во брак. Да, да. Значи, додека бе во брак. Почнав да губам пари, губи тамо, губи гамо, иди по држави, дестрански држави, иди по Германија, иди по Швајцарија, иди по Енглеска. Значи губев кај што иде, не дека ќе добив. А играше многу, секој ден играше? Па буквално се, ја иде, например, кај што се возеше Формула 1, јас тамо иде. И купим нова кола, значи има Opel Vectra, прва донесена во Македонија, јас имав јас. Ја купив во готова, значи има пари, не беше проблем. Да, да. 50.000 марки. Значи не се кладеше само во казино, туку и на трки, на формули. Не, одев да уживам. Аха, да гледам. Значи одев, значи има пари. А иначе во казино коцкаше. Во казино коцка. Е. Ја мислев дека никогаш не можам да ги потрошам парите, меѓу да се потрошам. Потрошив цирка 2-3 милиона долари. Тогаш. Значи, кога ги изгубив парите, бев научен на пари, а пари снема. Што се дешава? Куќата што направив, викам, дај беше да продаде, значи почна некои си проблеми. Не, нека седи, добро дека седи. Колата ја продадов, другите коли ќе ги имам така некои, кола стоја еден, некој, што знам, Алфа Ромео, некој. Продаде една, продаде друга, остава без пари. И викам, че почнав со криминал со фирмата и направив една проневера, така со, тогаш имаше пети примерок вирвани, у Србија, али тоа што е Југославија. Тоа што е Југославија. И сгреш. Зема спадно тоа што зема 4000 марки. Боже ми го украдоа камионот, со се рова така напред, нешто парите ми ги дадоа, ги украдоа, ја фактички ги зема парите. Е тоа беше мојот почеток на тој поголем криминал. Е што на другото што врал ситно било. Ме фатија и почнав да ме судат, почнав да дури 4 години бев надвор од државата бега. Во текот на неколку годишните бегства ни Западна Европа, Дауд користел лажно име Петко Ефремов. И таму се занимавал со ситен криминал, се снаоѓал, но го мачала носталгијата по децата. Во 2002-та се враќа во Македонија и 2 години се крие дома, односно кај поранешната сопруга, која се согласува да го крие. Тогаш се случуваат две нешта. Врската со комшивката и неговото конечно завршување во затвор за ни помалку ни повеќе туку 603 дела, од кои голем дел не биле ни негови. Значи, 2004 година јас паѓам во затвор. Бев осуден на 12 години затвор. Заради пронаверите? Заради пронаверите и за криминалот што знам го правам. Имав на терет 603 кривични дела. Меѓу кои 50 или 60 коли цели копријата така. Што не сум сторител ја, некој друг коли, се стави. Нема врска. Значи бев максимално се 12 години затвор, ме однесе во затвор, али поради моето добро одесување, лежав само 6 години. Добро, значи од 2004 до 2010? До 2010, да. Лежав е цело време Ирена се веката господицата, што беше себам да се растори брако. Меѓутоа, па, од друга страна, јас не го осетив затворот, затоа што ми помагаше, ако би шако, што би дала. Значи, даваше се од себе, јас имам по 250 до 300 евра месечно пари и плюс пакети. Значи, све што треба, цигари по 10 евра, значи, даваше жената све. И доаѓаше да посетуваш? Нон-стоп, секој ден. Во затворот се снашол одлично. Го вработиле како главен курир на службата за обезбедување и заедно со командирот бил одговорен за 70-тина затвореници. За ова земал и плата. Иако, како што вели, затворот го минал прилично лесно, во текот на престојот имал 2 инфаркта, операција и 4 бајпаса. Со оглед на ова, диабетот и доброто однесување, Даут е пуштен по 6 наместо по 12 години. Но надвор за него излегло потешко отколку внатре. Неговата до тогашна партнерка сака да се мажи, а незините не ја одобруваат нивната врска.
Во една караница таа го пријавува дека ја удрил. Врската прекинува, но започнува бездомништвото. Јас иде во пунктот, фактички бев бездомник од 2012 до 2015-16 година. Јас кога дојдов кога да се пријавам, би беше страм. Како да се пријавам во пунктот? Меѓутоа, во пунктот за бездомници на Црвен Крст? Да. Mm-hmm. Јас се осеќав бездомник кога бев тие 3-4 години без пари, без ништо и со десе раскаран овие... Значи, јас сум 15 година раскаран. Mm-hmm. Значи, бев тогаш. И кога бев со десе, па бев како бездомник. Mm-hmm. Значи, се осеќав како бездомник. Менатар Дунавич го љупчо Бог да го прости, кога оди во пунктот, дојде во пунктот и пукнал како оди во пунктот тамо како да се здомев. Јас сум бездомник, меѓутоа се осеќам како да имам дом. Како згрижен. Да, како згрижен, да. И мене ми е многу подобро сега. Уште една причина зошто Даут немал дом е што неговиот брат во текот на сите овие години ја зазел семејната куќа и не сакал да слушне таа да се дели. На Даут му останала на располагање само гаражата, која тој самиот ја имал изградено за сопствениот автомобил. Братот не дозволил дури ни младите од Црвениот крст докрај да ја реновираат. Даут сега се бричи и оди во ВЦ во блиската облужувалница. Семена куќа, меѓутоа, што знам, може да знам таков тип миролюбив, не сакам ништо насилно. Mm-hmm. Иначе, јас засакам сега оставинска постапка и тоа се дели. Так, так. Значи, ако го направам тоа, он ќе се обес. Викам, пуво ќе трпам, mm-hmm. Каков е таков е, брате? Така се викам јас сега. Така е, така. Ако патам, ако страдам, нема врска. Може би ќе му даде некој по тумор. Кога имам некој по некој денар, више, му давам. Он никад не ми дал мене. Е, пак му давам. Младите од клубот на млади на Црвен Крст на град Скопје прекупихаве програмата. Да, направија. Правеа проект за да ја реновираат гаражата. Да, ја реновираа гаражата, ја направија, меѓутоа што себа беше исто брат ми да не може да довршат. Mm-hmm. Значи дојде електричар да врзе, дојде ова, он ги избарка, беше едно маше баш тоа што тоа кај што копа и одвод ќе беше направен. Да mm-hmm. Почна оди. Меѓутоа кога копа паѓаше малку дош, едно маше две таму падна mm-hmm. Судаве и прекида, зема напред проблем, таму дојде полиција. Луѓето се ти доаѓа, никој не може го трпи тоа. Так. И остана така. Е сега малку ги тензијата смиривме и најдов услови дека можеме да копам. Што направив јас? Му дадов него, еве ти тебе 50 евра. Ти ископај ми. Значи морам на тој начин. Е сега он се напред, да, ја ќе копам. Е сега он копа. Он го прави тоа, што треба да се муча друго, сега он го копа нас. Так. И сега вика не мора се прашаш, па лека само ископа го. Гледам уште малку, ќе го докопа. Ќе ми осна да ги ставам цепките и не е проблем. И ќе се врзеш по тоа за водовод и ќе биде полесно. Иначе не може, мора кај неговото копатило, само таму има цепка. Значи ја немам друг начин, освен да рискирам, иако не ми треба пари, ми треба да можам да нели да идам у ВЦ, да се измијам. Да, тоа се го прашам во тоалет, каде одиш сега, како се снаоѓаш? Сега се снаоѓам најблиска кладилница, Моцарт. И дури луѓе да викаат се коцкаш. Не се коцка, немам пари за коцка. Али ја морам да седам во Моцарт. Морам да седам, затоа што сите физиолошки потреби ја во Моцарт. Тамо се бричам, го гледал, тап, машинката. А го знаат тоа луѓето од Моцарт? Го знаат. Го знаат. Го знаат, дури ми даваат, легне си, смисли, одмара си. Некој пут ќе седам да почистам, ќе ми даваат 50-100 денара. Значи не ми е страм на работа. Работа помагам, ќе носам сум Моцарт. Меѓутоа, луѓе кои што не можат да речат непријатели.
али кој не ме, не ме симпатизират, вика дека се и се што да ме дефрла таму, ја едноставно ги игнорирам, као да не ги слушам, се гледам работата, да ми пројде делнери. Таму сум нон-стоп. Значи, ќе снапиам кафе, чај, било што, помага. А во пунктот за бездомници во момент поток одиш да се бањаш, таму ги користиш услугите секој петок? Да. Пак имаме една пријателка, пак ќе знам, значи имаме една пријателка, сега моментално е во Аустрија. Кога она тука, сега моментално во Аустрија, во месец дена. Кога тука, јас се седам, се спијам кај нејзе. Добра. Значи, добра година, со жените, не е проблем. Значи, не е проблем. Али кога е во Аустрија, јас немам каде. Так, и одиш тогаш во пунктот. Тогаш ќе да во пунктот се бања. Две години, три години беше куќата на сестра ми слободна, значи таму се седев, значи куќа голема на ниво. Сега ќе ја продава, па ја затворија и јас морам да напуштам. Али е, секој ќе дојде за нова година доаѓа пријателката од Аустрија и ќе спиам таму, може, додека е тука 10-15 и после пак исто. Помеѓу другото, Дауд го има совладано берберскиот занает и денес волонтерски ги шиша оние кои се во слична ситуација како него во пунктот за бездомници во Момин поток. Дали има контакти со сопругата, со семејството? Со какви мисли се буди и заспива? Кога би можел да се врати назад и да промени нешто, што би било тоа? Ми е сретна на улица, меѓу тоа, да сакам, можам да се дозволам и да ја прозорам и мислам дека ќе седнеме и капеќеме, меѓу тоа, него сакам се, тоа ми е некако незгодно. Иначе да сакам, можам, ама изгледа ќе може да направам и такво нешто. Ше, може да се деси, бој не да направам и такво нешто. Она моментално работи во еден дракстор, како продавачка е. Како продавачка, значи жената е работлива. Работлива, сака да работи, си работи. Па да, она и двете деца ги одгледа, нели? Да, она ги одгледа. Се кочија за деца. И сега децата се имотни. Значи едната ми е мажена тука, има синче, а другата во Америка жената исто мажена е, со сопругот е таму. Меѓутоа немаат деца. Немаат уште. А ова што е во Скопје, немаш контакти со нејзе, ништо не, ама си го видел детето? Да, внучето... да, да, го имав малце, ама откако се омажи, што на многу лош глас ме бие без потреба. За све нешто што не се го направим, морам да докажам така дека. Значи, името Волк останало. Значи, многу е тешко и јас не знам, еве 6 години сите знаат дека ништо не правам. Буквално, на човек го паднал во аптека пензијата 6400, не знам што беше. Таја гледа чистачката како да му го земе, викам, стоп, застане, господине, полека, ови пари се ваше, земи ги. Значи, не сакам, ништо не сакам тоги. Како ти минува сега денот, Даут? Па, претежно, значи, еве, сега, значи, дојдам овде, иначе, обично седам во кладилница, пијам кафе, ќе прошетам малце да видам нешто, ако може да се купи, да се продаде нешто, да извадам некој динар. Да го продам динар, значи, ја морам денеска да издам 200-300 екстра, за да може да го правам денот. Иначе пушам цигари, цигарите пушат две кутии, а цигари се покушат 200. Значи, проблем. Треба да ги оставам. Так. Правилно би треба да ги оставам, не пушам, може би малце повеќе пари. Иначе тоа, од ден за ден, живеам, значи, од ден за ден. Колку пати јадеш во текот на денот, да? Дали е три пати некој... тоа или... Не, не. Ја може би така, еднашка, некој пот два пати. Ако имам некој пут, ми тој некој ден малце повеќе, можам, знам да се тоа мина скара, значи можам, некој пут, зависи како. Али упро, сега два пати јадам. Пошто мора да јадам, ставам инсулин, значи морам да јадам. Так. Морам да јадам, да си го сложувам здравјето. А дали имаш некој вистински пријател со кој што поминуваш најмногу време, кој што со години ти е пријател? Не. Не. Такво нешто, не и не верувам многу пријатели, не. Ја пријателите може све биле лажни. Значи немам пријател, има пријател, Бог да го прости, почина. Ми беше стварно пријател и сега со неговите синови ми се како собствени деца ги поштувам. Неговите синови. Така. Значи толку бе близок што ако имам давам, ако има давам, значи не на заем или вака, да било што. Дали било пари, дали било помош да се работи, да ми помогне, да помогнам. Да. Сум имам беше да почина човекот само него. Иначе сум немал пријатели. Сум имал, ти реков додека имаме интерес, ако има обострен интерес на времето, али тоа биде све криминолошки действија. Од интерес? Од интерес, значи обострен интерес, пријател. Чим пријател, топ, готово, значи нема ништо од тоа. Значи прав пријател, многу тешко. Ако можеш да го вратиш времето наназад, што би сменил, Дауд? Па, би сменил доста работи. Би сменил доста работи. Значи, уопште не би помислил на нешто
непоштено работање. Mm-hmm. Значи, поштено колку и, што знам, би обратил внимание многу на, на компјутер живот, на истрада, на ова, на ова, на све, значи, mm-hmm. на све. Едино поштење, значи, и би са, само да, да се работи. Mm-hmm. Да се работи, оно, за да заработиш, доволно да имаш за живот. Не, так. Ништо повеќе. Не би барал многу пари, mm-hmm. да точно парите знае да го разсипа човекот. Мене, јас сум пример за тоа. Значи, многу има, па многу нема, што е било на тешката работа. Mm-hmm. Да имаш, па да немаш. Так. А кажи ми, од што се плашиш, дали навечер кога ќе легнеш, дали размислуваш за некои стравови, од што ти е страв? Как, и како си ја гледаш и днината, дали може би тоа те плаши? Па, што знам, мене ме едино што се плашам кога легнам, така си размислувам. Нормално, се знам да се помолам некој на Бога, значи се молам. Mm-hmm. Знам да се помолам се, за здравје, за дело што ми е пројден, обично тоа си го, mm-hmm. секој ден се, се заблагодарува на, на Господ. Mm-hmm. Со ми го дал денеска здравјето, так. Ништо друго. Mm-hmm. И побарувам, нели, да ми даде малце среќа, малце здравје, малце светлина, значи така, во тој смисел. Mm-hmm. Иначе се плашам од оно што сум болен, значи смарно кровично болен, 4 байпаса. Mm-hmm. Како ќе ми биде утре денот, значи што утре? Секој вечер размислам утре што ќе правам. Mm-hmm. Ако имам некој динар, 500 денара или 1 денара, веќе е во ред. Меѓутоа ако немам, значи излагам без пари, е многу лошо, во немаш. Mm-hmm. Значи ипак парите mm-hmm. дали ќе има, дали ќе купам mm-hmm. нешто, дали ќе земам нешто, значи проблем е. На тоа размислам се плашам прво од здравјето. Втората, она без парицата, не може да... Што ти било најубаво во животот, Дауд? Па најубаво што знам годините, ако се радам назад, значи... Кога си бил тоа по турнеј кога живеја со Црвене, со ова, со академското тоа, со друштвото, со Коста Бражевич? Mm-hmm. Може, тој период ми бил многу добар. Mm-hmm. Значи, увек турнеј, свирење, друштво, забава, тоа се све. Так. А што било најтешко, најтажно во животот? Ба, најтажно ми беше кога она разводот ми падна со жената која ми падна. Разводот ми падна многу тешко. Иако бев во една страна среќа, меѓутоа бев пак многу тажен затоа што изгубив фамилијата. Mm-hmm. Значи толку ме боли тоа, што направив катастрофална грешка, што никој не може да се ја простам. Меѓутоа викаат времето лечи се, што знам? Па можда и лечи. Можда и лечи, ама не е баш така. Не би се сложил за тоа. Според неофицијални информации, само на територијата на Скопје има околу 500 бездомници. Точната бројка е тешко да се утврди, бидејќи тие често немаат документи и именуваат локацијата каде што престојуваат. Доколку сакате да бидете дел од волонтерите кои помагаат во пунктот на Црвениот крст во Момин поток, следете го линкот на нашата веб страница кој води до електронската адреса на координаторката. Можете да се приклучите и на невладините организации кои дистрибуираат оброци и изгрижуваат бездомниците, особено во зима.
Благодарност до Александра Ристовски за споделувањето на материјалот, кој е дел од книгата «Хари и Даут. Живите легенди на Скопје», издадена од Македонското студентско етнолошко друштво во 2021 година. Аудиомонтажа – Бојан Угриновски. Транскрипт и фотографии можете да најдете на нашиот сайт obichniluge.mk.